недостатоците, односно моментите на периодот на реализација на самиот овој проект и во кризата кој што бевме и сега со самата промена на структурите на владата, сепак и покрај слабостите сметам дека имаме солидна основа, односно резултати кои што инина ќе бидат надоградени и затоа продискутиравме повеќе околу можноста за продолжување на и овој, но и на другите проекти кои што ги имаме заедно со техничката подршка на делегацијата на Европската унија. Уште од 1 јуни, кога започна мојот мандат како министр за земјоделство, шумарство и водостопанство, сум запознат главенски со проблемот на повредарија. И сметам да како бил игнориран десетина години наназад и покрај долговите кои што постојано секоја година и проблемите со кои што се чуваат лозарите од страна на повредарија, повторно повредарија секоја година бил упишуван во регистар. Ова е прва година во која што повредарија не е запишен во регистарот на откупувачи во Министерството.